Пред да падне снегот, Општина Битола отпочна со реализација на проектот поставување на средства за смирување на сообраќајот на Васко Карангелевски во Битола, со цел возилата кои тука поминуваат да ја намалат брзината, со оглед на фактот што во близина на сообраќајницата има училиште, градинка, факултет. Кога се движите од педагошкиот факултет кон Новиот Пазар, еден од смирувачите е веќе поставен од десната страна, веднаш после автобуската постојка пред педагошкиот факултет. Другиот денеска се поставува малку погоре, односно веднаш спроти улицата која излегува на Васко Карангелевски кај поранешниот дом за доенчиња, односно местото популарно викано кај пералната. Помеѓу овие два има пешачки премин, а сообраќајната студија на општината подразбира и вертикална сигнализација за ова ново решение на режимот на сообраќајот. Смирувачите ги поставуваат екипи на јавното претпријатие Нискоградба. Денови вепа граѓани со реакции дека некои од возачите, за да не поминат преку овие смирувачи, прават за обиколување, а со тоа влегуваат на спротивната лента, што и според хоризонталната сигнализација е забрането, односно е двојна полна линија. Овие смирувачи на сообраќајот може да бидат заобиколени единствено во итни случаи од страна на возилата на брза помош, против пожарната единица и полицијата.